СДСМ до Собранието достави иницијатива за свикување седница за избор на председател на Законодавниот дом. Всушност, станува збор за продолжување на конститутивната седница започната на крајот на минатата година. Тогаш само се верифицираа мандатите на новоизбраните пратеници, но не започна дебата за избор на прв човек на парламентот, поради тоа што немаше договор помеѓу партиите. Иницијативата ја поднесе генералниот секретар на СДСМ Оливер Спасовски и на неа има потписи од 67 пратеници. Денеска поднесовме конкретна иницијатива во Собранието на Република Македонија. Повеќе да нема од никого изговори и дилеми околу обезбеденото парламентарно мнозинство, и тука доставивме 67 претенички подписи, и покрај тоа што деловникот ова не го бара и не налага таква обврска за да продолжи конститутивната седница. Очекуваме Трајко Вејановски веднаш да свика продолжение на конститутивната седница на Собранието на Република Македонија. И конечно оваа клучна институција како представнички орган на граѓаните на Република Македонија да почне да функционира, затоа што и мора да работи и да функционира во интерес на државата. Спасовски додаде дека прв чекор кон тоа е да биде избран председател на Собранието, кој, како што вели, ќе го тргне и последниот аргумент на председателот Иванов, посочи дека тој е должен да го даде мандатот за состав на владата на лидерот на СДСМ Зоран Заев. Денеска ја поднесуваме оваа иницијатива. Очекувам дека претходно ќе се свика координативна средба на пратениците, односно пратеничките групи во Собранието, на која што ќе ги отвориме сите прашања за кои што треба да имаме разговор, договор и на крајот да одиме на таа продолжување на конститутивна седница. Пред да се премине на расправа и гласање за новиот претседател, ќе треба да се формира комисијата за избори и именувања, до која партиите можат да поднесат имиња на кандидати. Во јавноста се споменуваат Талат Џафери и Бранко Манајловски од ДУИ како можен избор од партијата на Ахмети, додека останатите партии не излегле со предлози. Седницата за избор на претседател може да ја закаже поранешниот спикер Трајко Велјановски или пак најстариот пратеник, но нема рок до кога тоа треба да се стори. Шпекулациите се дали тоа ќе биде направено пред или по доаѓањето на Хан во вторник. Очекувањата се дека откако Собранието целосно ќе се конституира, новиот спикер ќе го извести председателот на државата за новото парламентарно мнозинство. Но и во таков случај, Иванов нема никаква уставна должност да го додели мандатот за формирање влада поради платформата од Тирана.